поминува во знакот на Ухрид фест Ухридски трубадури. Музичарот Владимир Дојчиновски Дојчин, како и младиот и надежен Буби Мојсовски се нашето заедничко друштво ова саботно попладне. Добар ви ден, момци. Спомена веќе во најавата дека денеска сте тука да ги споделите со нас импресиите од годинешното издание на Охрид фест Охридски трубадури и сега вака некако по завршувањето можам и за двајцата да кажам дека одлично поминавте оваа година, па ајде да почнеме со Боби, со помладиот за импресиите од годинешното издание на Охрид фест и се разбра дружењето со пријателите, колегите таму, како си поминавте? Така, Охрид фест беше супер фестивал, како и секогаш што бил. Морам да пофалам новата локација, премногу ми се допадна. Ето, имаше многу добри критики дури и од публиката која што гледаш отстрана. Како и секој фестивал, и со оглед тоа што и Охрид фест има интернационална вечер, можеме да се запознаеме со многу колеги, да размениме искуства. А вие бе сте дел од интернационалната и од повечерта? Така. И со оглед тоа, ето што имаше многу музичари, можеме да се запознаеме, да споделиме искуства, бројали, да споделиме за понатамошен контакт. Така, супер фестивал. Владимир? Вашите импресии од фестивалот со оглед на тоа дека одлично поминавте оваа година? Моите импресии се пред се, значи оваа година беше 20 години од Охрид фест. Значи таму, јас така си го доживав дека си ја славевме музиката што таму се случува веќе 20 години. Специфика за овој фестивал беше новата локација дефинитивно и мислам дека таму и ќе продолжи да се одржува фестивалот, затоа што на тој начин живее со градот. Е во центар на град, е во наше талиште, пробите кои што се случуваат преку ден, самите граѓани, туристи имаат можност да ги следаат. Скроз поинаква енергија. И мислам дека новата локација го одбележа овој фестивал. Да. Иако имаше и многу добри песни, нормално фестивалот се случува заради песни и музика, меѓутоа, пак ќе кажам, таа промена, мислам, нека е специфика за овогодинешниот Охрид фест и мислам, нека таму ќе продолжи да се одржува фестивалот. Конкретно, вие годинава бевте во Охрид само заради фестивалот или успеавте да во тие неколку 4 дена да најдете време и за одмор, за дружење со пријателите кои што верувам ги имате во Охрид? Бубо не го прашуваме, тој така од Охрид. Ние секогаш посебно незадоволство, ако видено со колегите пејачи, автори на тој фестивал, затоа што дружењето е посебно, мислам, посебно задоволство представува, затоа што езерото си го прави своето, плажите си го прави своето, а се одржува во тој период од годината, кога се уште е топло, може да и натопло е тоа веќе езерото. Така да си цитираме на касетенки со гитари едно друго и тоа е незаборавно. Да, меѓутоа сепак овие две години, бидејќи сум и во друга функција на фестивал, морам да кажам дека не беше баш така опуштено за мене, а за другите си беше. А јас мора да бидам таму на проби. На некој начин сте го скупиле или споиле и задоволството и работата и се на крајот излегло сосем убаво. Буби, и вака и официално ќе ви честитам за наградите кои што ги освоивте, две награди. Ќе ни кажете за кои награди станува збор и се разбира, ќе ни кажете нешто повеќе за вашата песна, со кого ја работевте и со што ги освоивте симпатиите на жирито и на публиката. Така, нов сингл Лавина, текстот беше на Миодра Парчаковски, музиката на Милор Копров, аранжманот погоди за кого? На човекот кој што седи до вас. Така. Така сам Владимир Чиновски. Сори. Имам само една заметка за душно намерник, но ако сте свидели со гитари, вака со друштво. Па види се, тоа знаеш како вие пие. А, добро. Буби, веројатно следната година ќе бидеш дел од тие. Така, освои две награди во публичета, награда за сценски настав и трето место од публика. Тоа ми возможи да се пласираме во интернационална вечер, каде што завршив петто место и сум презадоволен и од публиката, и од реакциите на жирито, и целиот тој успех кој што го постигнав на овогодинешното издание. Настапувавте пред домашна публика, била дека е најтешко да се настапува пред своји луѓе. Како вие го доживеавте тој настав? Беше ли малку, може би, поголем притисок од вообичаено? Што настапували во многу земји, нели низ Европа, меѓутоа охридска публика? Така, па со оглед тоа што сум настапувал на повеќе фестивали, ова ми беше моје второ учество на Охрид фест. Можам да кажам дека имав малку позитивна трема, но мислам дека веќе се навикнав на сето тоа што доаѓа со фестивалите и со настапите.
Владимир, вие не бевте директно на сцената на Охрид фест Охридски трубадури, меѓутоа со многу песни бевте присутни на годинешното издание. Ке ни кажете на колку сте песни учествувавте, односно можевме да видиме вашата музичка работа и дали може би, тоест, ајде потоа ќе ве прашам. Прво кажете ми со колку песни, па потоа имам едно малку по-специфично прашање. Бев автор као композитор и аранжер на две мои композиции и плюс на уште три композиции работав аранжман. И сега, како изгледа да се настапува на еден фестивал со толку многу песни и веројатно секоја сакате да победи, така? Секоја ви е драга на свој начин. Како изгледа тоа за еден музичар да учествува на еден ист фестивал со повеќе композиции? Како изгледа да работите за различни музичари, а сепак за секоја го давате најдобрата оцена? Видете, мене ми е работа тоа. Значи, работам композиција, работам аранжман. Кога ќе добијам композиција од било кој автор да го направам аранжманот, не можам да калкулирам дали ќе давам се од себе или нема да давам од себе. Значи, давам секогаш се од себе. Е са една композиција за да победи или за да има ваков или таков пласман, значи има повеќе фактори, нормално. Текст, пејач и така натака, сценски настав. Така да не е секогаш пресудно. Ја може некојаш и се предпоставувам кој од тие има највише шанси или нема шанси. И годинава предпоставувавте за Бибија Додава? Па морам да ви кажам дека од оние композиции јако што ги работев, предпоставував од аспект на тоа што Бибија донесе песната прекрасно, задниот производ зборам како продукција излезе супер. Меѓутоа, пак ќе кажам, една специфика на овој фестивал е, многу често тука гостуваат и ця, ја користам оваа прилика да се заблагодарам и на Биба, и на Владче, и на Искра Трпела, и на Ристо Самарджиев, кој што ни беше гостин и пееше во ревиалниот дел на повечерта, лани он победи на фестивалот. Значи, не, како да кажем, не доаѓаат пејачите, може би и затоа што не е наградата парична, значи не доаѓаат кој ќе победи, како него, пред се музиката, пред се дружењето. Победата не значи ништо ако немаш добра песна. Мислам, има многу такви примери и во минатото. Така да, не можам, никогаш не сум гледал, која работам, давам максимум од себе, ќе си победи тој што треба да си победи. Имам чувство дека на Охрид фест секогаш некако победува она песна која што навистина треба да победи. Таа е фаворити од публиката, таа е фаворити од жирито. Го делите ли вие со мене ова мислење? Конкретно за овој фестивал? Па ја морам да кажам дека најчесто било така. Проблем е кога имате три добри, четири добри композиции кои што секој може да победи. И сега тука може да се јави некое мислење вака требало да биде, така требало да биде. Меѓутоа сепак тие три или четири композиции после тоа се стануваат хитови. И тоа е знак дека песната била на вистина добра. Јас се кладам да прашаме кој победил пред три години не ни памтат. Ама ќе памтат која била хит. Буби, често ви гледаме по фестивалите кај нас, го делите ли мислењето дека може би тоа е и најдобриот начин за промоција на една песна? Дали може би заради тоа настапувате и на Охрид фест? Та така, со оглед тоа што ете фестивалите има голема медиумска подршка, мислам дека фестивалите се одлично место за промоција на нов сингл, ете, за нови пејачи кои што сакаат да се представат пред публиката. И со оглед тоа што ете, нема многу различни начини за представување во нашата држава, за зборувам за музиката. Фестивалите мислам дека се најдобро нешто за промоција на еден млад пејач. Работите, Владимир, со многу музичари од Македонија и вашите композиции биле дел од многу фестивали тука кај нас. Ме интересира дали постои некое непишано правило за тоа каква песна треба да победи на одреден фестивал. Постојат ли се уште не стереотипи дека, не знам, може би на Охрид фест, како летен фестивал, треба да победи некоја побрза, подинамична летна песна, летен хит, дека за Скопскиот фестивал, например, треба да биде тоа некоја по-мирна, баладична, може би, песна, Evergreen, која што ќе остане така натака. Какво мислење имате на оваа тема? Постои ли некоја формула, кога правите вие композиција, кога треба да ја доработите и така натака? Како изгледа се тоа? Формулата е едноставна. Треба да имате добра комбинација од музика, текст, пејач и тоа да се спои. Нема врска дали е балада или добра песна. Може би се помислите вие стереотипи со Бива Додева, со обичната балада оваа година? Па да, ама 2001 со Бива Додева победивме се јас и мојот бенд, кој што беше тотално... Со сама нешто поради. Да, значи скроз поинаква песна. Дори мене ми е многу интересно и ми е предизвик кога
ќе работам за некој фестивал, тоа знам какви треба да бидат да ја направам обратно за да се твои. Да, да. И тоа веројатно излегува позитивно. Да, да. Боби, споменав и предходно, и луѓето верувам дека знаат дека сте од Охрид. Кај да дадат Охридјани на одмор? Охридјани по дома, значи... По дома? Строго по дома? Да, дека не искам само два пати беше на плажа, од кои ете... Цело лето само два пати? Да, само два пати. Не се жадам, не ти кажем, ете, немам некој посебен кеф да на плажа. Првиот пат кога бев со гитара, компонирав песна. Значи сепак работно сте отишле на плажа? Така, не баш работно, него на плажа, може да кажеме на некое поизолирано место, можеш повеќе инспирација да најдеш, него кога си го гужвај од олама и така. Лето го поминав, може да кажам, полуработно, полуете, одмарав малку. Се подготвував малку за факултетов од септември и така. А кој е умиленото место на еден Охридјанец во Охрид? Дома, на тераса. На тераса, не, сега сериозно ме прашуваме ве од плажите, кога би дошол на некој гости, не ве, може би некој од музичарите кои што сте ги запознали на интернационалната вечер, каде би го нели онака чисто за прошетка, за убава природа, за убава плажа, езеро? Искрено би го нели прво Свети Наум, со обзир на тоа што има што да се види, но доколку е некој помлад како мене, може да одеме и Славија, и Метропол, и Гранище, сите плажи се убави. Сега знам дека има нова плажа Golden Beach, на која што искрено не сум бил зеште, но ете слушам многу добри млади. Лето тоа уште трае, така што може би ќе најдете време. Да, прва. Владимир, како вас ви помина ова лето? Дали покрај толку многу работни обврски успеате да најдете време за најблиските, време за одмор, за море, плажа, езеро може би? Па се трудев, не? Да најдеме време и за најблиските, и за... Меѓутоа, условите се такви какви што се, значи... Има работа секогаш преку лето за нас. Јас многу често патувам летно време и на фестивалите што се надвор Македонија. Сунчане скале, пред неколку години Будва фест, сега веќе тоа не се одржува. И така, и така ми е да ви кажам и поинтересно. Кога ќе отидам на повеќе места, по-пократко, нека да отидам негде да седам 15 дена. Така да, така беше и ова лето. Ми споменавте дека во моментов, односно периодов, повторно, нели, покрај Охрид Фест, сте поврзани на некој начин во однос на работата и музиката. Периодов се работи со Копров. Ке ми откриете што се работи во вашата музичка работилница? Можам да кажам дека почнавме една заедничка соработка со Григор Копров. Сега за сега сум презадоволен. Охридска година. Можам да кажам да. Сега сум презадоволен. Работиме на повеќе проекти. Еден меѓу тие проекти беше Лавина, песната која што беше на Охрид Фест 2013. Сега работиме... Успешен проект. Успешен проект, да. Може би ќе има и видеозапис за таа песна, не е се уште сигурно, но е во план. Исто така работам на песна која што планирам да ја пуштам на Скопски фестивал. И меѓу сето тоа има и некои проекти кои што не би ги разоткривал се дека не дојде време за реализација. Јас верувам дека се подготвувате и за третиот концерт со председателскиот оркестар на Белорусија, тоа веќе е нешто што е закажано. Ке не откриете кога ќе се случува? Само знам дека ќе се одржи тој концерт. И дека вие ќе бидете дел од него? Така, тоа се знае, бидејќи првиот концерт уште пред да заврши, ете добив покана да учествувам на вториот концерт. Кога заврши вториот концерт имаше различни критики, можам да кажам 3000 души публика имаше во Дворецот на Републиката. Се представив со 9 рок номери од 80-тите и поради добрите критики и ето сето тоа како беше реализирано, беше најавено дека ќе има да, трет концерт, но се уште не е одреден датум, обично една или две недели пред тоа ми се јавуваат, боби, ајде, спремни ги песните, па ќе имаме концерт. На вториот концерт, ако не се лажам, нели заминавте заедно со уште еден ваш собраѓанин, Дамјан Печиновски. Какво искуство беше тоа за вас двајца да настапите пред таможната публика и како што споменавте, воопшто не беше за поценување, туку беше во навистина голем број. Така, за како биде до таа соработките да вие како млад музичар од Македонија каде ве виделе за да можат да ве поканат и да видите дел од сето тоа? Така, пред две години колку што памтам, јас настапив на Славјански базар во Белорусија. Како што знаете, тоа е светски реномиран фестивал, каде што имаше околу 9000 публика, 65 телевизии со го пренесува. И еден на сосем неочекува, значи воопшто неочекував дека ќе земам Гран При за Република Македонија и ете ми се отворија вратите таму, добив понуди од менеджери, од кои што, како меѓу нив беа тие, кои што го организира концертот. Така можам да кажам дека започнав со работа на тој пазар.
Дали тоа значи дека може би та година ќе пеете на нивниот јазик и дека ќе соработувате со музичари од таа сцена? Дали ќе се пробиете на тој музички пазар? Веќе добив неколку понуди за моите песни да ги препеам на руски и на англиски јазик. Тоа треба да дискутирам со господин Мирко Копров да направиме те некоја преработка на песните. Здрави, во Идија. Ти поговариме за тоа? Се надевам. Направам аранжманот на руски јазик. Готово. Здравје вам, чекор по чекор, ќе видиме во иднина што ви се случува. Периодов се откри нашиот представник за Евровизија, кој што ќе не представува на следната година. И два сатарски музичари па ме интересираат и вашите ставови конкретно на оваа тема. Бога вие до сега не сте имале никакво искуство во однос на Евровизијата, вие веќе имавте никакво искуство. Ме интересира, ете, кој е вашиот став во однос на таа тема? Евровизија. Се гледате на таа евровизијска сцена? Дали како и на секој млад музичар тука кај нас мој предизвик? Евровизија е големо искуство за секој изведувач, со мја тоа што има многу публика, голема медиумска подршка. Јас еднаш ја пробав мојата серија во 2011-та. Бев на Скопски фестивал, се представив со ете со песна. Здравје, во иднина ќе видиме, ете доколку се поклупат косени, како го вика тоа. Се во своје време, да, така се во своје време. Па зашто да не? Зашто да не? Владимир? Конкретно за Евровизија мислам дека е дефинитивно најголемиот музички спектакл во Европа, кој ще го сеја многу, многу милиони луѓе. И тоа е единствената врата за многу земји, пејачи, автори да се представат и имаат свои 3 минути, строго 3 минути да ничем, се ограничено за композицијата. Меѓутоа, мислам дека кај нас малце не им се речени ставовите околу Евровизија на самите организатори. Не знаеме што сакаме или како? Па, дали не знаеме, дали од многу страни доаѓаат многу мислени и на крај кога не може ништо конкретно да излезе тоа. Иако лани супер беше со Калиопи, годинава пеја Владко Есма. Значи, сакам да кажам дека дефинитивно е тоа манифестација каде што сметам дека треба да се вложат повеќе средства финансиски за да се добија поголем квалитет. Значи, морам да ја поздравам одлуката за Скопскиот фестивал со такви парични награди и мислам дека сите од естрадата размислуваат да пратат песни и така треба да биде, затоа што тоа е стварно голем мотив кој што го понуди организаторите. Исто така сметам дека треба и на сличен начин да биде изборот за песна на Евровизија, затоа што тој е репрезент на нашата држава во цела Европа. Изборот за тие да не представува како вокал, сметам и како пејачка, сметам дека е добар, дека е супер. Имам соработка со Тијана. Би соработувале повторно, ако би соработувал, да. Работевме заедно за Скопски фестивал, имавме на крајевме четврто место. Тоа беше кога првиот пат отиде Каролина Глечева, не се сеќавам точно која година беше. Се сеќавам на песната, добро помина, и тоа е една од тие добри песни кои што стануваат хитови и луѓето ги паметат. Ето, до ден денес. Се надевам, да, и така да сметам дека Тијана е добар избор, имаме и нормални други опции за пејачи, барем мислам дека во каде има во Македонија, али мислам дека и Тијана е супер избор. Е сега на кој избор ќе се одлучат организаторите да ги одберат песните, мислам дека тоа ќе биде пресудно, иначе мислам дека Војво не ве ограничува дали ќе правите фестивал или ќе се одлучите овој ден представува, ама мислам дека треба да има избор на композиција за тој пејач, за да се дојде до најдобрата композиција. Македонски или англиски јазик? Кој е вашиот став? Да, многу зависи од самата композиција, значи не е битно. Не можам да замислам Лана и Мојна Живков Симович на англиски. Так. Пример. Мукина песна, јас мислам дека ја разбираат сите. Меѓутоа, ако имате, ако работите штосна песна, да кажем, побрзавано, таму кај што сакате сите да сватат, онда е по-логично да е на англиски. Значи, и ние некојаш премногу се факаме дека мора да е на македонски, значи, не мора да е на македонски, русите пеат на англиски, не знам од кога имат пеат на руски песна. Така да, пак мислам дека самата композиција треба да одреди на кој јазик ќе се пее песната.
Месец септември е месец на нови почетоци, на нови предизвици во работата. Кои са вашите следни предизвици? Што ви очекува следниот период? Ајде, прво тебе сакам да зборуваш, те лорам и аз прозборувам. Пак ја кажам, сега ние во фокус Скопскиот фестивал до 15-ти конкурс работиме за него. Имаме најави заедно со Григор Купров за Хрватска, треба нешто да работиме нека композиција. Има и нешто за Бугарија. Така да имаме ангажмани се, ќе видиме пред се да помине конкурсот за Скопскиот фестивал. Така, како што најави Владимир, ето работиме на нова песна за Скопски фестивал. Имаме и некои проекти кои што чекаа да бидат реализирани. Се прават подготовки за снимање на видеозапис. Малку по малку, ето јас имаме и некои приватни обврски со факултетот. Јас сум студент трета година на филолошки факултет во Скопје и можам да кажам дека се ставаат обврските една по една, но се има време за се. Пред да го завршам овој денешен разговор, кога веќе го споменав месец септември како нешто што ме асоцира на нов почеток, на нов предизвик во работата и воопшто во животот, месец септември, верувам, не само мене, и вас ве асоцира и на првиот училишен ден. Изминатава недела некако помина во знакот на тој ден, 1 септември, кој што година се случи на 2 септември. Чисто ќе ме вратам една ретроспектива на назад, многу години. Какви емоции се уште буди овој ден за вас? Па како што кажавте, 1 септември ден за нови почетоци, може да се каже. Сега сум ја тоа што сум студент, немав некоја посебна поврзаност со тој ден. Јас се спијав на 1 септември, дека си други оден на школа. И не достига тој период на детството, кога ете, бевте може би првачен? Па, можам да кажам дека ми недостига особено тоа што немавме толку грижи како што имаме сега, немавме толку обврски, имавме ете, некои дружења со пријателчиња кои што и да се скаравме тогаш не беше ништо сериозно како што може да кажам после неколку години кога ќе станеме посериозни и повозрасни. Владимир, какви емоции буди 1 септември за вас? На 1 јуни едва чекав да дојде 10 јуни. А на 10 септември, да, 10 август едва чекав да дојде 1 септември, затоа што и од очекувавте да дојде. Да. Да, бидејќи преку лето и не ги гледате сите што учите со нив. Кој по баби, кој по дедовци, кој по одмори. И едноставно после извесен период сакаш да се видиш со другарите, другарчињата и така. Значи си уште ви не достигаат тие денови? Па мислам дека тоа е едно посебен период од животот кој што не се заборава и си носи своја обавина дефинитивно. Момци, ви благодарам за издвоеното време денеска. Ми беше чест што ви имавме денеска во овој издание на 6-тиот ден. И се надевам дека успесите кои што до сега сте ги остварили, година ќе ги дуплирате. Благодарим. Шестиот ден продолжува, останете и ова саботно попладне се до крајот и на ова издание на шестиот ден. Ви очекуваат интересни содржини, а нашата